Откупна површина от 72 416 хектари. Националният парк Маврово е най-големият парк в Република Македония. Неговата основна дейност е защита на природните убавини и културните вредности. С проведените защитни мерки, националната установа не бележи по-сериозни щети или необластена шумска сеча на територията на националният парк. Националният парк Маврово представува една комплексна защитена подрече, бидејќи ја поклопува 93% од општината Маврово Ростоше, што визави представува и национален парк кој што е и доста населен. И од тој аспект самото менаджирање и воспоставување на тие строги мерки за заштита бараат сериозна посветеност. За се тоа да биде спроведено, Националниот парк Маврово со помош на еден проект кој што се одвиваше во 2009 година, ги изработи сите оние плански меѓународни документи кои треба да ги поседува едно заштитено подрече, а тоа е плановите во кои што точно се дефинирани кои активности се дозволени во рамки на паркот, а во исто време и кои се оние можности кои може да бидат реализирани активности и мерки, пред се одгледувачки мерки за заштита на шумските екосистеми. Врз основа на овие плански документи кои што веќе се оперативни, одобрени од страна на надлежните министерства, сметам дека во на територија на паркот се одвива една прилично доста успешна, прецизна, се врша прецизни мерки за одгледување и заштита на шумските екосистеми, што подразбира и сериозен развој на шумскиот фонд на територија на паркот, и од тој аспект, доколку се имаат во предвид потребите на локалното население и за задоволување на нивните потреби, може да констатираме дека од денешна гледна точка немаме посериозни штети или необластена сеча на територија на паркот, иако и тие мали појави што се појавуваат, сметам дека навреме се реагира и за истите има соодветен судски епилог. Големата површина, тешко пристапни терени, немање на противпожарна единица во Мавровско-Ростушката општина се предизвик за вработените во Националниот парк Маврово сами да се справуваат во услови на избивање на шумски пожари. Секоја година се врши обновување на самата опрема и тоа е предвидено во рамки на годишната програма за работа и оперативниот план за заштита од пожари, и ние тука доста внимателно гледаме да таа опрема која што е застарена да биде обновена, и генерално до сега само вработените на паркот со инцидентни појави и потреби од противпожарната служба која е најблиску во Гостивар, се справуваме успешно со појавата на шумски пожари. Забраната за движење низ шумите е веќе стапена во сила, па од Националниот парк Маврово апелираат, доколку посетителите имаат потреби за прошетки низ шумите, тоа да биде организирано со лиценциран водич, а на оние делови каде има забрана за движење, истата да се спочитува, бидејќи казните се ригорозни.